Со заклетва која се смета за свето нешто во извидништвото, активности за членовите во повеќе категории и прослава, Сојузот на извидници на Македонија денес го одбележува 22 февруари, Светскиот ден на извидништвото. Централната прослава во државава годинава е на плоштадот во Свети Николе. Од извидничкиот одред Еквинокс Штип велат дека се очекува бројка од околу 600 извидници ширум земјава. Информираа дека овој ден за извидниците претставува празник со големо значење. Така, значи, Сојуз на извидници на Македонија по повод 22 февруари, денот на извидништвото, организира централна прослава во Свети Николе, на плоштадот во Свети Николе, која е наменета за сите извидници. Се очекува да имаме бројка околу 600 извидници ширум земјата. И станува збор за една централна прослава каде што ние всушност го славиме денот на извидништвото. За нас е еден вид празник, ние го нарекуваме, бидејќи е нешто посебно, тогаш започнало извидништвото во светот, одбележуваме годишнина, односно одбележуваме години, односно почетокот на извидништвото. На прашањето дали по нежниот пол се активираат во нивниот одред, Тошик вели дека дури 60%, што го доведува фактот дека само 40% се машки. Апсолутно, еве, тоа е доста често прашање во извидништвото и се очекува некако кај нас во Македонија, природата е дека луѓето очекуваат повеќе машка популација да имаме, односно момчиња во извидништвото. Сепак, еве, нашиот одред процентуално некаде околу 60% се девојчиња, наспроти 40% машки. Истото се случува и во телата кои ги имаме. Моментално водачите наши сите се девојчиња, единствено старешината и началникот се машки, така да родов баланс, односно половиот баланс е застапен, особено кај нас, така да немаме никаков проблем со тоа. За да се членува во извидниците, од организациите велат дека е потребно само желба, а она што е карактеристично е тоа што во истите може секој да членува, бидејќи тие немаат старосна граница.